Во Основното училиште 11 октомври денеска се одржа завршен настан „Сликај со срце“ од проект на невладината организација „Воец“, поддржан од Општина Куманово. Целта е преку проектот да се поттикне креативноста и дигиталните вештини кај учениците, додека истовремено се подигнува и свеста за булингот, посочуваат организаторите на креативната работилница со ученици од деветто оделение. Претходно во холот на училиштето 11 октомври беше организиран и шаховски турнир, за кој подетално ќе слушнете од изјавата на директорката Драгица Спасиќ. Општинско основно училиште од 11 октомври од Куманово денеска организира втора шаховска работилница. На работилницата беа присутни ученици од нашето училиште и ученици од други училишта, како наши драги гости. Почесен гостин на работилницата беше Маре Крстевска, репрезентативец, шахист од шаховскиот клуб. Одржа интересно предавање на малите ученици кои што не беа запознаени со тајните на шахот, на шаховската игра. И ученици кои што земаа активно учество во играта и покажаа солидни резултати. Вториот, а и завршен настан „Сликај од срце“ од невладината организација „Воец“ денеска е по повод поттикнување на креативноста и дигиталните вештини кај учениците, а истовремено и подигање на свеста за булингот. Да се поттикне емпатија и тимска работа меѓу учениците, да се зголеми свеста за булингот и неговите последици. Учесниците кои ќе земат активно учество во ликовната работилница ќе бидат наградени со по едно новогодишно пакетче организирано од невладина организација „Воец“. Оваа година за прв пат пуштивме јавен повик за социјални услуги. Една од нив е и намалување на насилството меѓу врсничкото насилство, намалување на булингот во сите училишта. Оваа организација за прв пат, „Воец“, мислам дека се викаше, за прв пат е во општина Куманово аплицирано. Сами може да забележите дека се многу ентузијастички настроени. Исто така има многу дечиња денеска тука на овој настан, каде што им се врши презентација да се намали насилството меѓу учениците и нормално да има емпатија и заедно да соработуваат. Што се однесува до проектот, денеска е последен дел, веќе има три дена во различни категории, тоест различни оделенија, со денешниот настан веќе го затвараат. На крај на денот, за сите чинители, тоест сите ученици кои се вклучени во овој проект, ќе има една мал подарок, тоест едно по едно пакетче за сите. Така да се надеваме дека следната година се повеќе и повеќе би ја развивале оваа тематика, бидејќи сами знаеме дека врсничкото насилство, интернетот и ред други појави дејствуваат негативно на младите. И ова е еден сегмент, еден дел, како ние, како општина, влијаеме сето тоа да потне да се дерадикализира, тоест да направиме превенција на истите. Целта на овој проект е преку креативен начин да ја подигнеме свеста на дечињата, да се створи поголема емпатија и разбирање едни кон други, така да се надеваме дека целата оваа организација ќе има позитивен исход кај сите нив. Денеска го одржуваме нашиот прв проект, односно го реализираме, кој е поддржан од Општина Куманово. Денеска на овој проект има над 50 дечиња кои се од различна етничка припадност и секое дете ќе биде наградено. Невладина организација „Воец“ со завршна ликовна работилница „Сликај од срце“ имаат учениците задачка да направат завршна честитка со позитивна порака во поглед на антинасилството, дискриминација, толеранција, тимска работа и секое што би можело сега во овие празнични денови пред Нова година да си посакаат меѓу себе, а воедно како не подобро ќе биде со ликовна работилница, визуелното и така многу поубаво се гледа отколку што се чита. Овдека имаме учесници од сите девети одделенија, што значи дека се повозрасни заради ликовните изработки да бидат малку на повисоко ниво, а ликовните изработки се работат од почеток на едно бело ливче, што значи дека почетокот на секој индивидуалец е исти, а имаме боички кои што си ги бираат сами, пораката ќе биде скриена во внатрешноста на честитката, за да би можеле да се изненадиме или да добиеме порака од нив лично што им смета околу нив, за да бидат скриени, а воедно ќе ги откриеме на финишот со тоа што ќе ги прашаме што имаат да ни порачаат тие меѓу себе, тие истомисленици, ќе ги конфронтираме во ситуација на диалог, да си развијат диалог, за да на крај ќе имаме изненадување и ќе ги посети нашиот личен Дедо Мраз со пакетчињата кои што се изготвени од невладината организација ВОЕЦ.